За вашето утрешно мени како главно јадење, ви предлагаме да подготвите пиле на марокански начин. Рецептот го започнуваме со тоа што на даската за сечење пилето го посолуваме и го наросуваме со мелен црн пипер, и од внатрешната и од надворешната страна. Потоа пилето го ставаме во огноотпорен сад. Го полеваме со вода и додаваме масло за јадење. Огноотпорниот сад го ставаме во рерна. Печеме 1 час на температура од 250 степени. На даската за сечење ситно ги сечкаме бадемите. Чешнето лук го гмечиме со нож и ситно го сечкаме. Исечканиот лук го додаваме во садот со бадемите. Потоа го додаваме карито. Го додаваме и медот. Додаваме и две-три лажици врела вода. Потоа промешуваме. Во тенџере налеваме вода и го ставаме на оган. Посолуваме. Потоа ги додаваме сувото грозје и циметот. Во тенџерето го додаваме и оризот. На даската за сечење морковите ги сечкаме на кругови. Во тавата за пржење на оган ставаме од маслото да се загрее. На загреаното масло ги ставаме морковите да се пржат. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме половина лажица шеќер. Во тавата налеваме околу 300 милилитри вода. Вариме додека морковите не омекнат. По 50-тина минути печење го вадиме огноотпорниот сад од рерна. Пилето го премачкуваме со смесата од мед и бадеми. Потоа повторно го враќаме огноотпорниот сад во рерна. Кога оризот ќе се свари, го тргаме тенџерето од оган и го ставаме на работната маса. Во тенџерето ги додаваме морковите од тавата. Промешуваме. На чинија за сервирање го ставаме оризот. Врз оризот го ставаме пилето подготвено на марокански начин. Чинијата ја украсуваме со кришки лимон. Додаваме и гранчиња француски макдонос. Добар апетит!